За љубителите на пишаниот збор, по четврти пат, оваа година се одржа поетскиот фестивал «Поетски синтези» во организација на Сдруженијето за наука и култура «Нова» од Битола. Како предходница на струшките вечери на поезијата кои почнуваат утре, ние симпозиумот и целиот фестивал го посветивме на браќата Миладиновци, и тоа со право. И темата ни е дејноста на браќата Миладиновци во Битола и Битолско, и ќе видиме многу работи кои што јавноста, пошироката јавност, па и во науката, или некои работи кои што не се целосно дооткриени. Ете, пробавме да прочепкаме во некои архивски податоци, да избогатиме содржината за она што значеше дејност и работа на браќата Миладиновци во Битола, во Битолското училиште и во селата Трново и Макарево. Кои беа критериумите за нивни избор? Секако дека тоа се пресе членови на Друштвото на писатели на Македонија, значи овој фестивал се организира во соработка со Друштвото на писателите на Македонија, и оние поети кои што се почитувани, кои што зад себе имат остварено повеќе поетски дела, како и домашни секако автори од Битола, и секако и овој пат му дадовме можност на оние кои што сакаат да прочитаат песна, кои што имаат желба и претендираат да бидат членови на Друштвото на писателите, неколку мина ќе бидат промовирани и ќе искористат оваа можност да прочитаат поезија на овој фестивал. Во рамките на истиот беше одржан и поетскиот симпозиум «Дејност на браќата Миладиновци» во Битола и Битолско. Како ја биравте овој пат темата за поетскиот симпозиум? Бидејќи поетскиот фестивал «Поетски синтези» се одржува пред струшките вечери на поезијата, секако поврзани со браќата Миладиновци и антологиската песна «Тага за југ», а по повод 200 годишнината од раѓањето на Димитар Миладинов и 150 годишнината од објавувањето на антологиската песна «Тага за југ», со која почнува современата македонска поезија, тоа беше доволна причина и повод симпозиумската тема да биде посветена, но со акцент на нивната дејност во нашиот крај, значи во Битола и во подпелистерските села Трдново и Магарево. Овој фестивал представува одлична можност за промоција на македонските поети и влюбеници на пишаниот збор. Повеќе информации за Битфест може да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивната официјална фан-пејдж страна на Facebook.